Извидничкиот одред Ластовица од Кочани беше домаќин на карванот, што е дел од кампањата „Младите даваат идеи“, а која се реализира во неколку градови во Македонија. Преку дружење и забава што се одржа на платото во трговскиот центар, присутните имаа можност на поставениот банер да ги прикачуваат своите идеи, мислења и ставови по одредени прашања, особено за оние што се однесуваат токму на нив. Настанот е дел од проектот „Младинско учество преку извидништво“, а освен вклучувањето на младите луѓе во општествените активности, една од целите е и промоција на извидничкото движење и на извидничките вештини. Поради тоа, главна целна група се децата од основните училишта во Кочани, а носител на проектот е Извидничкиот сојуз на Македонија. Извидничките одреди се мотор, а младите се иницијатори и имплементатори на акциите. Како претходни активности кои се реализираа, дел од овој проект беше Младинска академија, каде што голем број млади од Кочани присуствуваа на истата таа академија и со нивните знаења и ентузијазам денеска се тука заедно со останатите млади од Кочани да си ги запишат нивните идеи, нивните барања, кои подоцна ќе прераснат во иницијативи како дел од community action активностите на Сојузот и на Извидничкиот одред Ластовица. Освен извидниците од Кочани, во кампањата се вклучени и нивните колеги од уште четири други градови во Македонија. Идеите и предлозите што ќе бидат собрани во рамки на активностите ќе бидат разгледани, а оние што се најприфатливи и би можеле да се реализираат во практика ќе им бидат претставени и на локалните власти. Проектот „Младинско учество преку извидништво“ се реализира со поддршка од Американската агенција за меѓународна соработка USAID, а со него се опфатени најактивните извиднички одреди во државата. Кочанските извидници за своето близу двегодишно постоење со право се вбројуваат во оваа група, со оглед што досега организираа поголем број обуки, кампови, беа домаќини на извиднички караван, а дополнително признание за тоа е што неодамна на користење ја добија и училишната зграда во Полаки, со што во наредниот период ќе можат поуспешно да ги реализираат активностите во природа.